треба да има систем во правосудството кој што ќе може да ја диагностицира точно одговорноста, бидејќи секогаш одговорноста има и презиме. Но име и презиме нема за опожарената модуларна болница во кој загинаа 14 жртви. Ослободителни и условни за вработените кои беа на смена, а кој го зема тендерот и дали ја изградил прописно, никој никогаш не дозна. За предходникот на Ковачевски, банални беа прашањата за одговорност. Сигурно и вие приметивте дека стана банално веќе ова целото, сите овие денови. Според поранишниот пример, власта понесе одговорност за жртвите во Тетово. Моралната одговорност, подсечувам господине новинар, е испорачена од страна на директорот, на економскиот директор, од заменик министерот и од министерот. Чекорице на направено. Но каде заглави кривичната одговорност? Првиот човек на јавното обвинителство тврдеше дека одговорност има, но не најави дека одговорноста е само за вработените во болницата. Мислам, не може да се каже така дека Кабелот е виновен и дека никој не одговара. Познато е на јавноста дека обвинителството води постапка за овој случај, мора да сватите дека се работи за огромна, голема трагедија. Државниот обвинител Јовевски со истиот став и за трагедијата во Ласкарци, за која веќе 4 години нема присуда. Обвинителството во рокот 3 месеци ја заврши истрагата. И во рамките на тие 3 месеци обвинителството достави обвинение против 6 лица во основниот суд во Скопје. За трагедиите во кои мора да има одговорност со име и презиме, сепак одговорноста останува анонимна. Ниту во образованието нема идентитет кој ќе понесе одговорност. Циркузот со достава на учебници трае и оваа година, а министерот Јетон Шекири уште лани најави одговорност. Оваа година учениците ги зема учебниците на последниот училишен час, а тој, како и сите надлежни, се уште се на истите позиции. Ако има за другата учебна година, ќе треба да носи одговорност, било кој, почнувајќи од мене, од директорот на педагошка служба, но за оваа учебна година така беа околностите, така беше ситуацијата. Печатените учебници се вратија и дека сите во овој процес го има дадено максимумот. Пред 2 месеци, премиерот Ковачевски вети дека проблемот со учебниците ќе биде решен, но упати и предупредување до децата. Јас лично ќе се потрудам да бидат обезбедени сите учебници бесплатно за сите ученици и повикувам дека сите ученици треба на вистина и да се грижат за тие учебници. Низата на постапки според кои некој треба да понесе не само морална, туку и кривична одговорност е голема, но јавноста се уште не го знае името и презимето на главниот виновник.